Индексот Fear and Greed повторно покажува грид, нешто што не сме го виделе скоро два месеци. Тоа покажува дека инвеститорите се пооптимистични и имаат поголема доверба во пазарот. Во последниве денови биткоин стигна над 97.000 долари, што е највисока цена после два месеци, што уште повеќе ги охрабри инвеститорите. Се чувствува помалку страв и повеќе доверба меѓу трговците. Важно е да се знае дека Fear and Greed не е сигнал за купување или продавање. Тој само ја покажува атмосферата на пазарот и како луѓето реагираат на движењата на цената. Кога преовладува грид, цените може брзо да растат, но тоа исто така носи и ризик од краткорочни корекции. Понекогаш пазарот се движи побрзо отколку што се очекува, па затоа треба да се внимава. Исто така, бројот на биткоини на менувачници е на седуммесечно ниско ниво, што покажува дека најверојатно многу инвеститори ги чуваат токените во лични паричници. Ова е добар знак, бидејќи помалку понуда на менувачниците значи помал ризик од брза продажба. Затоа најдобро е да останете фокусирани на својата стратегија, да внимавате на ризикот и да не дозволите емоциите да ве водат.